Добар ден, почитувани членови и симпатизери на ВМРО-ДПМНЕ. Ви посакувам топло добре дојде во просториите на Обштинскиот комитет на овој традиционален новогодишен коктел. Изминува оваа 2019 година. За нас, како Обштински комитет на ВМРО-ДПМНЕ, можам слободно да кажам и да констатирам дека истата беше успешна. Имавме оваа година што измина председателски избори на кои што Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ го победи Социјалдемократскиот сојуз со негден разлика од 2400 гласа. На тоа ни помогна и неопределените граѓани на Кавадарци и сите симпатизери и членови на ВМРО-ДПМНЕ. Ние како Обштински комитет, односно како ново раководство на Обштинскиот комитет, тоа беше и прво крштевање за нас. Во оваа година која што измина, имавме одржано состаноци негден преку 45. Одржавме состаноци со Обштинскиот комитет, со Обштинскиот изборен штаб, со местните комитети. И за мене најважно е тоа што бевме присутни и со граѓаните, односно бевме по малата, по улиците, се со цел да ја разобличиме негативната и катастрофална политика на Социјалдемократскиот сојуз. Како совет, како советничка група, исто така можам да констатирам дека имавме одлична соработка и ги донесовме сите одлуки кои што ни дојдоа од страна на градоначалникот и на локалната самоуправа. Бидејќи во 2017 година имавме предизборна програма со ВМРО-ДПМНЕ и со градоначалник. Истата оваа година во целост, односно ближу 100%, истата ја и реализиравме. Со ребалансот на буџетот кој што го направивме, односно кој што го донесовме во ноември месец, се тендерира и последните капитални проекти. Значи, програмата со која што настапивме како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ и како градоначалник Митко Јанчев од ВМРО-ДПМНЕ ја исполнивме во целост. Честитки за сите наши активисти и за цел совет на Општина Кавадарци, посебно советниците на ВМРО-ДПМНЕ. Реков на почетокот изминува оваа година, уште неколку денови, односно последните часови од 2019 година. Во 2020-тата имаме предвремени парламентарни избори. Тие предвремени парламентарни избори Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ ќе ги пречека спремно, односно формиране Обштинскиот изборен штаб и на 3 јануари ќе му посакаме среќно пензионирање на аболицираниот политичар Зоран Заев и со тоа ќе почне падот на оваа ненародна власт предводена од Социјалдемократскиот сојуз. На крајот, не сакам многу да должам. Сакам на сите членови и симпатизери да му посакам среќни новогодишни празници. Воедно, на сите граѓани на Општина Кавадарци и докаде што допира сигналот на медиумите кои што се присутни, им ги честитам исто така новогодишните и божичните празници. Му посакувам многу здравје, среќа, беричет, како на личен, така на професионален план. Ви благодарам. Ве поканувам на скромен коктел кој што го организира Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам за сега.